Ајде! Православни календарчиња, икони, крстови, ланчиња за наврат. Ајде, повелете. Ти, чна, дај 5 денари. Шо ќе праиш со 5 денари, бе? А мори, куќата ми изгоре. Пет по пет, ќе земам некој колет. Ајде, шо бај патики имаш? Застанал пита. А мори, од контињеро ги најде. Добар ден. Добар ден. Повелете, ние сме денес излезени свештените лица од нашата црква, меѓу народот да продаваме икончиња, ланчиња за наврат, крстови. Колку е во малото? Тоа е символично, 50 денари, парите одат за хуманитарни цели. Добро. А календарчиња за 2017 имате? За 2000, уште се печатат во печатницата, дојди во петок, јас тука ќе бидам, ќе ви продадам. А колку се? Па ништо, символично, 50 денари. Фала многу, фала. Нема проблем. Фала, пријатно. Ајде, православни календарчиња. Ајде, 5 денари. Ама, колега, не ми се мешај сега во бизнисот. Пули си ти тезгата? Еј! Ќе те шинам од мање, слушна ти. Здраво, дедо Попе, како? Здраво, чедо Божје. Еми, еве, сега ние излеговме свештениците меѓу народот, да продаваме календарчиња православни, бројаници за нарака, ланчиња за навратот, се тоа да оди за хуманитарни цели. А овој, дедо Попе, овој плусот колку ви е? Ма каков плус, чедо Божје, па тоа е крст. Крстот е символ на христијанството, на верата наша. А и ти треба да си купиш еден за едно смирение да си добиеш, оти вие работите стресна работа. Да, стресна, значи. Да. А овие плусоите, дедо Попе? Ма, тие се по 50 денари, не се плусои, тие се крстови, тие се знакот на православието. Па добро. Ќе го земам овој плус со гимнастичар.